Благодарам. Почитувани колеги, едно време, во мое време, излегуваше еден вестник забавник, кој што го читавме од прилика и оние генерации после нас. И на задната страна имаше една рубрика, се викаше Рипли или веровали или не. Пошто на српски беше тој вестник. Е точно овој закон е да постои тој вестник, треба овој закон да влезе во таа рубрика. И сега ќе се прашате зошто. Овој закон за мирно решавање на работните спорови е донесен во 2007 година. Во 2007 година, кога го донесувавме овој закон, имаше ознака со европско знаменце. Зошто? Затоа што ни бил услов за позитивен извештај во делот на работната сфера, на трудовото законодавство, за позитивна оценка за напредок на државата во оваа област. Од 2007 година, овој закон, денеска сме 2014 година, не почнал да се имплементира. Зошто? Затоа што државата не формирала орган кој што го воспоставила со законот да се грижи за и да ги спроведува мирното решавање на работничките права. Значи, од 2007 до 2014 година има 7 години, државата не го формирала овој орган и сега наместо да се бара одговорност зошто тоа не е направено, владата ни предлага измени и дополнувања на мртов закон, кој што пак предлага да отпочне да се применува, внимавајте, во 2015 година. Јас не знам земја да постои во која што се донесува закон во 2007, а да се применува дури после 8 години. Значи, 8 години неаме имплементација на овој закон. Што покажува ова? Ова покажува дека две работи. Прво, законите ги донесуваме ревносно, само да покажеме онаму каде што не оценуваат дека сме постапиле. Законите ги донесуваме без обврска да ги имплементираме. И третата работа, која што со ова се покажува, е дека владата, ама воопшто во својата агенда, ги нема во предвид работничките права. Работничките права на оваа влада се заборавена тема. Сите изминати овие 8 години, како е на влас оваа влада, донесува секој ден нов закон со кој што постојано ги крати работничките права. И затоа, таа донесла закон за мирно решавање на работните спорови. Но, не направила, не формирала орган, кој што орган ќе постапува по овој закон. Затоа што работничките права се табу тема за оваа власт. Почитувани колеги, ако го следевте излагањето на заменикот министер и ако го прочитавте образложението за потребата од измени и дополнување на овој закон, ќе ви стане јасно дека повторно на владата не е се приоритет, не е приоритет олеснувањето на решавањето на конфликтите, работните спорови на работниците, туку, како што кажа заменикот министер, ова да се направи и после 9 години со многу помалку средства за државата, прва работа. Втора работа им е штрајкот да не смее да се одржи додека не заврши мирното решавање на споровите, а мирното решавање на спорот ќе трае онолку колку што сака владата, затоа што и органите, и помирувачите, и арбитрите, и стручните административни работи ќе се вршат, ќе се одвиваат во Министерството за труд и социјална политика. И следната работа, која што е многу важна за Министерството или за владата, е да се зборува за работничките права, ама ништо да не се прави за работничките права. И овој закон, наместо од вчера или од 2007 година да важи, тој, замислете, ќе важи дури после една година од 2015 година. Нема да го поддржим овој закон.
Нема да го поддржиме затоа што прво со овој закон се прво не се имплементира одлука заклучок на влада. Заклучокот на влада колешката Весна Бендеска го кажа дека владата препорачува на Министерството за труд и социјална политика како ресорно министерство од законот за мирно решавање на работните спорови да ги изваде индивидуалните спорови и нормално тие да си преминат во законот за работни односи или во законот за медиација, а да останат само колективните спорови. Спротивно на овој заклучок на владата, јас не знам кој го менува, ако имала владата нов заклучок, треба заменикот министер да го каже, се нуди решение за измени на законот со кој што сега немате совет, дури онај неоти тој орган ќе беше независен, меѓутоа сепак ќе рефлектираше кај работниците дека е нешто понезависен. Сега алфа и омега во мирното решавање на работните спорови е Министерството за труд и социјална политика и Министерот за труд и социјална политика. Не дека работниците ќе видат ајр од мирното решавање на споровите, затоа што стварно се без надоместок во овој случај, меѓутоа и во законот за медиација можеше да се стави законска одредба со која што работните мирното решавање на работните спорови ќе бидат натовар на буџетот на Република Македонија. Ова го прави заради колективните работни спорови. Заради тоа да може постојано Министерството за труд и социјална политика во оние области каде што ќе се покаже незадоволство, а особено пак под посебни услови во јавните служби, да може да го контролира работничкото движење и правото на штрајк. Затоа што со овој закон запечатено е веќе правото на штрајк. Секогаш кога побаруваат некое колективно право да се уреди, потребно е да го пријават тоа во Министерството за труд и социјална политика, Министерот за труд и социјална политика да одреди арбитрер или помирувач, што е нели грешка по се изгледа затоа што поинако е регулираното прашање во законот за работни односи и штрајкот да мирува додека додека трае процесот на мирно решавање на овој спор. Можете да замислите кога ќе продолжи штрајкот? Никогаш. Затоа што тој штрајк ќе биде угушен. Е, почитувани мои колеги, од овие причини нема да го поддржиме, да ги поддржиме овие измени, како што и тогаш кога се донесуваше основниот закон, не го поддржавме концептот на уредување на овае прашање, а не законот. Закон има потреба да се донеси, но не ваков, со ваков концепт. Погледнете и самиот заменик министер кажа дека имаме компаративни искуства во земјите од овој регион кои се поприлично слични на нас. Имате во Србија, имате во Црна Гора, таму има независни агенции кои што се бават со мирно решавање на работните спорови. Зошто? За да не се меша владата секаде, за да не се меша и во работните спорови. Меѓутоа, оваа влада, почитувани колеги, не сака да се откаже од контрола на се, па вклучително и на решавањето на работните спорови. Секако под плаштот дека сето ова ќе се одвива бесплатно од буџетот на Република Македонија. Наместо Министерството за труд и социјална политика да постапи според заклучокот на владата и од законот за мирно решавање на споровите, да ги тргне индивидуалните спорови и да го уреди прашањето во однос на статусот и положбата на органот и да го заштити тој орган да биде независен, со закон да го направи независен тој орган за решавање на колективните спорови, тој се впушта во невозможна мисија. Наместо Министерот за труд и социјална политика да ни кажува дека синдикатите, економско-социјалниот совет се сложил со ваков закон,
Тој треба уште еднаш или да го консултира не Живко Митрески. Туку, само еден момент. Туку синдикатот, кој што на трибини 2013 година на неколку наврати се залага за менување на законот, за мирно решавање на споровите, за подостапна правда и за создавање основи за враќање на специализираните судови за решавање на работни спорови. А сега, наместо тоа, го враќаме повторно улогата на власта дури и во овој дел. И од овие причини нема да ги поддржиме измените, затоа што ова е мртов закон, кој што нити се применува, нити ќе се применува.